сакаме да патуваме, да откриваме. Возовите стојат, автобуски линии нема доволно, за такси немаме пари, што ни преостанува друго, освен да тргнеме пеш, со добра волја и со добри желби. Little man, he carried to God every day. He shot a man on a West Virginia line. I'd have seen John Hardy getting away, poor boy. I'd have seen John Hardy getting away. Еден од правците за искачување на Пелистер е и овој, кај мостот меѓу селата Трново и Магарево. Од тука се оди одма на селото по патека маркирана, се стигнува кај местото и чешмата вика на полковник Илиев, а потаму се доаѓа до местото Јоргов камен, од каде патот се дели на два правци. Едниот лево тргнува за Црвени стени, а десно за Копанки. Е, овде е интересно да се каже дека тука всушност е границата меѓу двете села Трново и Магарево, затоа има и една легенда, наводно, Магарето што се искачувало нагоре, натоварено со трња, тука баш на мовчето се исплашило, како и многу други магарења на мовчињата, и паднало во рекичката. Магарето паднало во горната страна, а трњата натоварени му паднале долу. И така да од тогаш настанала легенда и името дека горе е Магарево, а долу е Трново. Значи, од овој правец е, да речам, првиот дел за во горниот дел на Пелистер, а потому ќе видиме и други правци. We'll be right back.
нема поубаво место да се избегнат горештините од градот, освен да се искачиме на Пелистер. Тоа ќе го направиме овој пат, без многу придружници, меѓутоа со една цел да ви представиме дело од убавините на оваа планина. Многу пати досега сме имале прилики тоа да го прикажеме, но овој пат ќе се задржиме на неколку правци. Еден од правците што оди за искачување на Пелистер е од селата Трново и Магарево. Се доаѓа тука кај првата локација така за одмор и рекреација, кај чешмата дрво или чешма корен, како што се вика. Тука е и првиот знак за националниот парк Пелистер, каде се дадени одредени на пасвија како треба да се однесуваме шума. Овој пат асфалтиран оди до детското одморалиште, детското одморалиште до хотелот Молика, а потаму на разни правци низ планината. Ќе видиме сега на кои правци ќе тргнеме ние. За да ви представиме дел од убавините на оваа планина, овој пат ќе патуваме нешто пешки, а нешто и со возило. Еве овде сме пристигнати, сигурно ви е добро познато, местото викано Седум кладенци или кај народа уште попознато на Лазо вилата, иако била изградена за тогашни потреби на Лазар Колишевски, имам информација дека никогаш во неа не престојувал. Меѓутоа, и пред тоа, вилата се викала Седум кладенци и сега тоа име е веќе востановено и во сите проспекти се пишува како вила Седум кладенци. Таа неодамна беше реновирана од страна на градежното предпријатие Пелистер и се подготвува за да функционира како информативен центар. Националниот парк има посебна програма за тоа како ќе работи овој центар, меѓутоа, околината негова е доста интересна и атрактивна за посета. Овде е лоцирана една мечка како символ на националниот парк Пелистер. Три национални паркови има во Македонија. Националниот парк ја има избрано мечката, на Галичица е рисот, а на Мавровот срната, односно еленот. Овде до вилата има поставени неколку информативни табли на кои се гледаат одредени патеки за искачување на планината, овде се поставени долу пешачките патеки, а од неодамна, одма овде зад мене, се гледа тоа е патеката по Првата светска војна. Ние имавме посебно емисија подготвена
подготвено за неја. Меѓутоа, еве, овде и да не се задржуваме многу, сигурно местото, како што реков, вие познато, па сега ќе одиме со возилото нагоре. Наши придружници овој пат се камерманот Борче Атанасовски, представник на Националниот парк Илјо Стерјовски и мојот колега Живко Најдовски. Тука сме веќе кај хотелот Молика, добро познат и пошироко од нашата земја. Еве во овој момент пристигнуваат возилото со вработените што се ангажирани во неговото угостителско, во неговата угостителска дејност, а местото, како што знаете, некогаш се викало Бегова чешма, тука имало чешма, а имало и комплекс на згради кои се користеле за одмор и рекреација. Еве вработените сега сигурно тие си ги заземат работните места, тие некаде во раните утрински часови доаѓаат на работа, па многу овде нема и ништо да ви зборуваме, добро ви е се познато. Од тука има едно место натаму кое што се викала Сточинкаме, ќе одиме сега таму и таму кратко ќе се задржиме и ќе продолжиме нагоре кон планината. Thank you.
место во непосредна близина на Молика, се вика Ласточин камен, веројатно тука некогаш на оваа ширинка се собирале ластовички и веројатно и така името го добило Ласточин камен. Многу е познато и атрактивно ова место во непосредна близина на сите посетители што доаѓаат во долниот дел на Пелистер, затоа што од овде се пружа поглед кон првиот врв. Овде горе е првиот врв на планината, а овде во чест на откривањето на моликата од страна на австрискиот ботаничар Август Гризебах, поставена е спомен плоча, кога се одржуваше симпозиум во чест на тоа откривање, која беа обработени повеќе научни трудови од страна на научници, а треба да кажам дека и годинава, по повод 60 годишнината на Националниот парк Пелистер, исто така се подготвува еден научен собир, на кој што ќе учествуваат познати научни работници од нашата земја. Овде сега сакам да кажам и една интересна работа, што веднаш овде под стените, кои редко од посетителите слегува, имам атрактивен поглед кон самата стена, меѓутоа еве ние сега ќе искористиме прилика, бидејќи сме овде, со помош на придружниците, ќе слезиме малце долу, ќе видите како поглед се пружа од долниот дел на Ласточин камен. Од Ласточин камен слеговме десетина метра подолу, со цел да ви прикажеме дека тука долу во Магаревска река некогаш работеше каменолом. Стериовски, зашто се користеше тој каменолом? Епа вака, уште по самото прогласување на Националниот парк Пелистер се почна со работа на каменоломот, изработка на коцки, кои што се користеа за патиштата. Тоа време сите патишта се правеле со камени коцки. Тука имаше каменолом од гранит, материјал каменот бил од гранит, доста квалитетна коцка.
И скоро сите патишта се правени точно од овој каменолом на, во Националниот парк Пелистер. Во него беа вработени луѓе тука од Трново, од Магарево, од соседните села, да. Така? Да, претежно работеле од место на население Трново, Магарево, Ротино, Цапари. Значи локалното население покрај самата граница на Националниот парк Пелистер. Значи гранитните коцки што се изработуваа, се делка во каменолом, се поставува на патиштата и на площадите во Битола. Таа работа е макотрпна работа, пошто се работи рачно. Се носеа со коњи, со санки по камени реки, многу тешка работа, али во тоа време многу доходовна. Населението доста економски имало добра економска корист. Еве, иако современо поплачување има низ повеќе улици во Битола, се уште ги има тие камени коцки, па нека знаат гледачите дека точно тие камени коцки се вадени од ова место. Тука има остатоци некои од колибите, местата каде што работеле работниците. Неќе можеме сега да слеземе, меѓутоа во некоја друга прилика може и тоа ќе го прикажеме. Тоа уште е останато, така? Да, да, доста остатоци од тоа работење. Се уште постоја тие ковачници каде што се ковало, тие шила, помошни реквизити што му требале за изработка на тие камени коцки. Така, а за некои љубители на планината да кажеме дека има од таму патека што оди скоро до чешмата во средината што се наоѓа меѓу Копанки и Јоргов камен. Тука има повеќе патеки, повеќе локации. Една е према полковник Илја, потоа према Јоргов камен има патека која што врви исто низ камени реки. Патека, значи од по каменјарот за Копанки, црвени стени, значи на повеќе локации може да се. Така, и од Ласточин камен се слегува по полковник Илиев до на место каде што рековме дека е мостот на Трново и Магарево. Да, да, точно. Од Ласточин камен има патека, слегува до фактички до самата граница на Националниот парк Пелистер или на мостот кој што го дели Трново и Магарево во измеѓу село Трново и Магарево. Патеката е маркирана како и многу други низ планината. Да, скоро сите патеки се со планинарски знаци маркирани. Овие се новиве патеки што се направени, патека историската патеката за УНЕСКО се посовремено обележани, така да посетителите можат многу полесно да се снајдат во планина. И да се движат. И да се движат. Добро. И да уживат. Добро, можеме да продолжиме. Националниот парк Пелистер се наоѓа на јужниот дел од Република Македонија и како член на родопскиот систем е на јужната планина која има алпски карактеристики. Истиот е оддалечен 15 км од Битола, 65 км од Охрид и 30 км од Преспанското езеро и зафаќа површина од 12.500 хектари со надморска височина од 700 до 2601 метри. Релефот на Баба планина со врвот Пелистер го сочинуваат повеќе врвови повисоки од 2000 метри, од кои најимпресивен е Пелистер на 2601 метри. За национален парк, уште на просторите на поранешна Југославија, Пелистер е прогласен на 30 ноември 1948 година. Со тоа се зголемува неговото значење во севкупната историја на македонската држава. Основниот феномен на Пелистер е петоигличестиот бор молика, реликт од терциерот и балкански ендемит, кој е откриен од страна на австрискиот ботаничен Гризебар во 1839 година. Пелистерскиот масив е испрешачен со поголем број живописни планински реки, но посебно атрактивни се двете глечески езера Големо и Мало, наречени Пелистерски очи. Големото се наоѓа на надворска височина од 2218 метри, долго е 233 метри, а широко 162 метри. Малото се наоѓа на надморска височина од 2180 метра, долго е 79, а широко 68 метри. Едното е длабоко 14,5 метра, а другото 2 метра и 60 сантиметри. Вегетацијата на Пелистер има специфично ботаничко значење и представува природен арборетум. Тука растат 88 видови дрвенести растенија, класифицирани во 23 фамилии.
Планинската вегетација на Пелистер се расчленува во повеќе растителни асоциации. Во Националниот парк Пелистер строго заштитена зона е онаа што зафаќа површина од 1500 хектари, во која е сочувана автентичноста на природните состојби, вредности и убавини, а мелиоративната зона зафаќа површина од 6800 хектари, од која со посебна програма се користат шумите и шумските патишта. Туристичката зона зафаќа 4200 хектари, а на неговата територија се наоѓа голем број културни историски поменици. Во селата Трново, Магарево, Цапари, Ротино, Маловишта има цркви и манастири, а во местността Палиструв е споменик од Дилиденското востание. На неколку места низ планината сум имал прилика да гледам дека има поставено сено. Тоа секако е за прихранување на животните. Епа вака, при екстремни зими, Националниот парк врши прихрана на дивечот. Значи има потреба за прихранување на дивечот, кога има големи снегови, тогаш секоја година се врши прихрана на дивечот. На колку места го поставувате? Па во зависност од зимата, ако е поголема зима, поголеми снегови, на 20 места, може 30 ставаме. Значи на повеќе места. Сеги знаеме фактички каде се движи срната, елените и другиот дивеш, така вршиме прихрана. Добро. Овде сакам да кажам сега за една негативна појава што се забележува низ овие локации кои што се користат најмногу за масовен туризам, иако има поставени корпи и посебни, значи, места одредени каде што треба да се фрлат отпадоците, сепак несовесни посетители ги расфрлаат на разни места. Еве, само во околината овде на Ластончикамен, еве, собравме едно кесе, да речем, отпадоци, кои што сега ќе ги фрлиме во корпите што се овде поставени, а тоа не им представувало тешкотија да го направат посетителите што ги употребувале овие производи. Овие се тие камени реки или морени, доста се атрактивни и интересни, и овие се првите на кои што наидуваме, потаму има и други. Еве, и овде во долниот дел патот ги пресекува. Овде десно долу се гледа Стрежевското езеро, еве, доста е испразнето, селата Ротино и Цапари, меѓутоа уморина има во воздухот и не може сликата на камерата да биде баш изострена, така да убаво да се гледа. Иначе во зимско време, кога се искачуваме на врвот, се гледа езерото како на дланка, што се вика. Еве, овде можете да видите тие камени реки како се одеднати и од другата страна на патот, а овде погоре е таа камена чешма, ново изградена, па ќе видиме како изгледа и таа. Thank you.
of my heart, I see your face calling me into the light. You are the vision of beauty. You are so radiant and lovely. I just cannot believe you are here with me. Your touch is my ecstasy. Се наоѓаме на морска височина на 1400 метра, местото викано на Стрешница или некои од планинарите го викаат кај Печурката. Тука има, значи, чешма, овде просторија една на Стрешница за седење, за ручање, за одмор. Меѓутоа, многу интересно е што во сета околина има многу лековити билки и треви, што е карактеристика и на самиот на Пелистер. Еве, колегата Живко Најдовски се занимава долги години со собирање на билки и треви, па ќе ни каже што во оваа околина најде. На Пелистер има многу лековите билки, многу разновидни. Еве, овде најдовме само неколку. Еве, кантарион. Кантарионот е билка број 1 за депресија, за смирување. Исто така служи за стомак, за лечење болки, и како антибиотик за лечење изгореници и на рани. Потоа имаме боровинка. Лист од боровинка се користи за висок шеќер. Исто така е добар и за пролив. И за други болести. Порано, кога немало инсулин, се користела боровинката. Од боровинката се користи и плодот за сок, за сладко и многу лековита билка за зголемување на железото во крвта. Потоа е веќе капинка. Капинката, знаеме сите, и таа многу корисна за крвта, за зајакнување на крвта. И за сладко, тај, за сладко прање, да... за стомачни болести, за проливчини. Ова е млечика или врбовка. Многу лековита билка ја има секаде на високите места покрај вода. Се користи за простата. За зголемена простата многу помага при лекувањето. Ова е мечкина шепа, исто така доста лековита билка за циркулација на крвта. Се користи и за други болести, посебно за машки болести се користи. Во кој период се собираат овие билки? Билките најдобро да се собираат во цветање. Листот се собира во цветање, исто така и цвет од некои билки се користат. Од кантарионот се користи надземниот дел, од боровинката се користи стеблото и плодот и листот. Дали треба консултација со оној што ги препорачува тие билки, или мислите дека доволно е она во народот што се зборува за лековитоста? Билки не смеја да се користат на своја рака. Никако не смеја, мора да има одредено познавање или од
препорачани од лекар да бидат. Не може така секој да зема билки, оти тие колку се корисни може да бидат дупло штетни. Можеме да издвоиме некоја карактеристична билка што има само како редкост на пелистер? Или има мечкината шепа е најзастапена на пелистер. А има, многу билки има пелистер. Преку 2000 билки, јас мислам дека има овде може да се соберат. Добро, ајде, можеме да продолжиме понатаму. Постепено се искачуваме нагоре. Пристигнавме кај местото викано Палиснопје, веројатно паднати како Снопје, по споменикот тука што е подигнат во таа борба што се водела во илинденскиот период. Имено на ова место изградена е чешма, одма тука непосредно е мостот на Ротинска река. Еве за ова место е побрзана една светла дата од нашата историја, имено за Илинденското востание, Сдружените востанички чети од неколку битолски села, начело со војводата Ацко Трајков, од село Базерник, обколени од сите страни од турски аскер и башибузук, на 22. септември 1903 година ја водеа жестоката пелистерска битка на селото Цапари. Во неравната борба, откупно 92 востаници загинаа 48. Нивната јуначка смрт за секогаш ќе биде светол спомен во нашата историја. Еве тоа го пишува на оваа поставена спомен плоча, а за местото е поврзано, односно за спасувањето на останатите, поврзано е едно искажување дека кога востаниците го биле на крајот со оружјето, кога речиси го потрошиле, се снашле на тој начин што некој извикал сега фрлајте ги бомбите, всушност имале една-две бомби. Кој фрлиле бомбата, војските аскерот се повлекол одма назад, тие го искористиле тоа мало недоразбирање, успеа да се провлечат и така што не загинале сите, од 92, значи загинале само 48. Своевремено се сеќавам пред десетина години на разни други историски одбележување на Пелистер во близина на детското одморалиште или кај Бегова чешма, посебно делегации се испраќаа на ова место. Споменико се одржуваше, меѓутоа сега само дел е од ова од националниот парк и за него грижата само вработените ја одржуваат и веројатно другите организации задолжени за тоа, меѓутоа во секој случај споменикот е доста вака интересен и привлечен и сите оние што се одмараат тука кај чешмата се искачуваат до него да ја прочитаат оваа плоча на која што е испишена таа историја од нашето минато. Поставена табла е поместена шема на реките од Егејскиот и од Јадранскиот слив, една пастрамка, Ротинска река, и еве има еден надпис на кој е напишано следното. На Пелистер се наоѓаат вкупно 23 реки кои припаѓаат на два слива, Јадрански слив со реките Прајчинска и Кранска река, Егејски слив со реките Бистрица, Сапунчица, Шемница, Цапарска, Ротинска и Црвена река. Во брзите, чисти и студени води на планината Баба живее ендемичната пелистерка пастрамка. Еве, можете да видите барем на ова пано како изгледа, ако не можеме да ја видиме во водата.
качувајќи се нагоре, го поминавме местото Широка и Цапарско кале горе, тоа беше на Ридо, потоа покрај првата река, тука не застанавме, бидејќи нема нешто посебно за снимање, а кога дојдовме кај втората река, видовте малку реката се изладив, иако ветерот и воздух се прилично свежи, за разлика од долу во градот. Таму го снимивме и првиот поглед кон антената и продолживме да се искачуваме кон ловечката куќичка. И еве тука среднавме едно момче, планинар, тргнате за нагоре, па да ни се представи. Здраво, Ерол сум јас. Инаку од Берово сум. Дојдов малце на прошетка. Прв пат, да. Каде се надевам не последен. Каде се упативте, кај ќе одите? Па прво преспавме во планинарскиот дом Копанке. Вчера дојдовме практично. Преспавме таму и ни објаснија дека по овој пат е полесно за закачување нагоре, па тргнавме по овој пат, сакаме да ги видиме езерата, малото и големото, и најверојатно ќе се спуштиме во Нижополе. Какви би се печатоците од досегашното патување? Убава, чиста планина. Луѓето си имаат потрудено за планината, значи обележани се патеките, може и подобро, меѓутоа и тоа што е направено е одлично. Така. Е, сега нешто ќе ви помогнеме и ние да ви кажеме кај треба да се упатите за полесно. Планирате да се искачите и на антена или право на езера? Не, право на езерата, пошто тоа не сме планинари класични, така да веќе нозете откажуваат што се вика. Добро, ајде со среќа, нека ви види. Yeah.
Кога пристигнавме кај ловечката кујкичка, како што ја викаме ние планинарите и останатите така ја вика, забележавме еден шатор, возила, малку погоре и некој трактор и тоа се берачи на боровинки, сега е сезона. За разлика од предходните години, кога многу зелена се собираше, овој пат од управата на Националниот парк се погрижија на време да започне таа берба, односно кој ќе е зрела боровинката, па јаве по патот малку погоре од ловечката кутичка, сретнавме еден берач, па да ни се представите кој сте, од каде сте. Добар ден, јас сум Денис од Трново и берам боровинки едно 5-6 години, така и то. Овој пат кога започнавте со берба? На 1 август. На 1 август. Колку, да речем, килограми имате собрано и кај ги предавате, по која цена? Па ги предаваме во Националниот парк. Так, па цената е редовна, како за сите, така и за мене. По колку е? Па сега 80 денари. 80 денари. А, значи, редовно собираш. Колку жители од селото се пуштени, да речем, вака, по терените на Пелистер за собирање на боровинки? Абе, точно, не знам, ама има доволно. Има доволно. Дали се вкусни са, дали се добри, може да пробам? Може, како не. Вака, ја предавате со се ливчиња, така се, или некој ново чистење? Не е многу чистен, ама поќе да ја чистиме. И откупови е во селото, така? Да. Добро. До кога мислите вака да берите? До кога ќе наоѓате боровите? Па дури има. Дури има, ќе берите, така. Ајде да си помислите со среќа, да си берите. Ај, добар ден. Добар ден. А или работа, како оди работата? А, добро оди, добро. Има добар род или послабо? А, не, послабо годинава. Нема. Од кое место сте вие? Од Трново. И ви од Трново? Да. Како се викате, име, презиме? Олга Стоева. Колку години се занимавате со берење на боровинки? Е, 30 моќе, има 25 години. Родот каков е годинава, успоредба со предходните? Е, послабо. Со овие гриблата сега нема род, не. До кога мислите да берите? Дури има, сигурно. Ха, бегам уче до неја. На овие терени само берете или на други? И на тој, и на ваму, сегде трчаме, туку стари сме, не можеме. Добро, здравијето ве крепи, така? Тука полбо ми е. Полбо е? Полбо ми е. И избегавме од горештината овде. Болна сум шекераш, тука полбо ми е. Боровинката се користи за шекер? Се користи. Може. Не. Они е гранките, од гранките. Е, така, да. Од гранките. Добро, ај продолжете си со работа. Thank you.
нашиот пат по ладовина на Пелистер заврши некаде пред Мало езеро. Планиравме да отидеме и понатаму, меѓутоа време трајањето на емисијата не ни го дозволи тоа, а тоа ќе го направиме друг пат, во друга прилика се надевам дека повторно ќе ви представиме дел од убавините на Пелистер.